Денес, браќи и сестри во Христа Бога, го слушавме Евангелието во кое се говори дека Господ Исус Христос отишол во краевите Тирски и Сидонски, тоест излегол од пределите, од областа каде што живееле богоизбраните и правоверни јудеи. Во тоа време Палестина ја населувале многу народи. Христос требало да помине низ местноста каде што живееле феникиците, односно хананејците. Хананејците биле пагани, незнабошци и долопоклоници, кои вршеле ужасни обреди со жртвување на деца. Сепак, во таа жена хананејка, Исус Христос видел можност за смирение, можност дека таа во својата мака ќе може да поверува и да се обрати кон вистинскиот Бог. Жената, значи, го моли Христос да ја помилува, зашто незината ќерка бесне, односно демоно-обседната е, ја мачи ѓавол. Таа бара незината ќерка да биде исцелена, но проси милост за себе. Вели, помилуй ме. Зошто така вели? Затоа што ќерката е дел од незиното тело, таа е незиниот живот. Кога Бог дава милост некому, неговата милост не останува само во еден човек. Божијата благодат секогаш се споделува и од другите кои во љубовта се поврзани со помилуваниот. Христос прво не е одговоран избор за да ја испита незината вера. Иако изгледало дека никој повеќе не ја обрнува внимание на жената, бидејќи Господ Исус Христос молчел, како да него засега незината неволја, таа сепак, откако прииде, му се поклони, велејќи, Господи, помогни ми. А тој, одговарајќи, и рекол, не е добро да се земе лебот од децата и да се фрли на кучињата. Изненадува тоа што овие понижувачки зборови вродиле надеж во срцето на хананејката. Христос не ја одбива сосема незината молба, туку и дава некаква основа да се надева дека тој се грижи дури и за неа. Остави да се наситат прво децата, се вели на друго место во Светото Евангелие според Марко. Хананејката веднаш се фаќа за таа надеж, велејки, да, Господи, тоест, така е тоа што го велиш, не треба први да се нахраниме, но сепак и ние имаме дел, да примиме барем од остатоците, од трошките. Од незиното смирение се гледа дека тоа е рамно на незината вера. И наградата за незината вера не изостанала. О, жено, голема е твојата вера. Нека ти биде како што бараш. И незината ќерка беше исцелена од оној час. Слушаме во Светото Евангелие. Да разбереме, браќи и сестри, во Христа Бога, дека секој што пристапува кон Христа со такво смирение и со таква вера како хананејката, ќе прими исто таква награда, како што добила таа. Ние во себе треба да соединуваме две работи, две нешта. Неотстапната и смела молитва со најдлабокото смирение. Признавајки дека сме недостојни, мора да разбираме дека освен едниот Бог нема од кого друг да просиме милост. Никој освен Него не може да ни помогне и да не помилува. Тој спој на смирението со смелоста дава плод, според зборовите на некој подвижник. Молитвата го раѓа смирението, а смирението ја раѓа молитвата. Секој евангелски настан има надворешна и внатрешна страна, но неговата спасителна смисла треба да ја бараме во внатрешноста на настанот. Така, суштината на денешниот настан за кој што слушавме, може да се пренесе и на нашиот внатрешен живот. Неотстапниот молежлив вик на хананејката «Помилуј ме, Господи, сине Давидов!» треба да го споредиме со нашата молитва. Во духовен однос и со нас се случува истото што и со жената хананејка. Незиното признавање дека е недостојна за Божијата милост секако треба да биде и наше пројавување на покаяние и смирение. Затоа и мораме да научиме неотстапно да го повикуваме Господа, иако ни се чини дека тој никако не не слуша и привремено е безразличен кон нашите молитвени повици. Кога ќе пројавиме смирение е изразено не само во признавањето на својата ништожност и недостоинство, туку и со продолженото молење, кога сме отфрлани и понижувани,
тогаш и ќе добиеме исцелување на душата. Исцелувањето ќе го добиеме во часот кој ќе стекнеме толку длабоко смирение и таква неотстапна смелост со молитвата каква што имала паганката незнабошка Хананејка. Да се угледаме на незината упорна и срдечна молитва пред Бога и да веруваме дека Бог ќе ја исполни и нашата молитва, само ако таа нема егоистична или суетна цел. Хананејката истовремено е и смирена и смела. Меѓу овие две својства, меѓу смирението и смелоста, нема противречност. Христијанскиот живот се одвива во тој двоен парадокс, меѓу смирението заради сознанието за нашата греволност и меѓу смелоста заради богосиновството што ни е подарено и достоинството на посинети Божји чеда. Бог често е бавен во исполнувањето на нашите молитви, но ако сме постојани во молитвата и ако е за наша полза, тој конечно ни го дарува бараното, зашто такво е неговото ветување. Молете и ќе ви се даде, барајте и ќе најдете. Амин.